Почитувани гледачи, добро вечер. Во втората емисија од оваа сезона 2009-2010 во ова. Според мене и според реакцијите на сите што ме сретна и што пишува SMS пораки или што пишува на мојот форум milenko.com.mk, преубаво студио, кое ете, благодарејќи на соработката меѓу Канал 5 и Томато, и ете, мал мој придонес, направен овака, за да можеме да угостиме што е можно подобри. Гости со поубави теми кои ќе бидат од интерес. Минатиот пат ви кажав дека се враќам на стара, стар систем да има SMS пораки, не толку заради самите пораки, колку заради директната комуникација со вас, и дека во текот на целата недела може да ми испратите пораки на кои можам да ви одговарам. Ја сега оваа недела назад не одговарав на ниједна порака, од причина што се уште системот се имплементираше, кој е сега во овој момент завршен, 100% завршен, така да еве, сега ќе прочитам три пораки кои ги одвоив од сите онија неколку десетици интересни кои дојдоа, не можам нормално сите ги прочитам, меѓутоа ќе прочитам три, доколку догледам до телевизорот. Хајде да ги видиме трите пораки. Значи, телефоните ги тамо е 07, па со две звездички, за да има приватност. Миленко, честитки за изборот на млад, а... Не може, расипан ми е телевизорот. Што да правам? Млад, а паметен гостин и актуелна тема, Серафим од Струмица. Потоа друг број, Миленко, не те гледам повеќе, многу ждригаш и гадно ми е, добро, значи бидејќи не гледаш, не можеш да видиш дека сум ти ја прочитал пораката. И последната порака, Миленко, кога последен пат си се бањал пред малку, пред да дојдам овдека, ако ме прашува за денеска. Тогаш за минатиот петок не паметам, инако обично по правило, нели се бањам само во недела навечер, нели кога се оди од понеделник се оди у школа и само недела, еднаш неделно. И така има оној вид, нели кога отишол некој наш во Белград и во убав хотел влегол, и преубава бања и така натаму, и било четвртак, вика баш штета, не може да се избањам, не е недела. Вечерва, почитувани гледачи, гостине мој многу, ја имам многу пријатели во Штип, ова е особено ценет мој пријател од Штип, вечерва гостин во мојата емисија, на тема која мене многу вака ме влече, е мојот пријател од Штип, односно од Скопје, доктор Жан Митрев, добро вечер. Добре. Докторе, доаѓаш од болница, од некој отворено срце нешто. Јас кога би видел крв би се онесвестила, ти живееш со тоа. Да, доаѓам од дома, меѓутоа пред малку завршив неделната програма, така да беше доста напорна. И... Добро, студиово, одговара вака, ти се допаѓа? На еден амбиент, убо? Одлично, пространо. Да. Ти благодарам што дојде. Кога удри, кога е... Ете тоа како вовет во она што работи мојот вечерашен гостин и како вовет во она што ние ќе го дискутираме, иако мојата дискусија ќе се обидам да ја навратам повеќе во оној дел, да го наречам така, повеќе филозофски, па ако сакате и психолошки околу тоа што се случува кога некому ќе му се отворат градите на половина, кога сите органи се надвор. Професија која не може секој човек да ја работи, бара и живци, и стручност, и искуство, се, и многу школо. И затоа е гостин вечерва, професор Жан Митрев. Со тоа што може на SMS пораките, на сите три оператори, со еден ист број, ќе го видите бројот кој е стандарден, со тоа што на крај завршува со карактеристична бројка 69, немојте да правите погрешни асоциации, таков е избран бројот, на тој број може да си пратите свои коментари во текот на оваа емисија, со тоа што може да пратите пораки и во текот на
на целата недела доследната емисија и тогаш некои од тие пораки јас повторно ќе ги прочитам како што ги прочитав овие три предходно. Со тоа што од оваа емисија воведувам и гласање, кое ќе трае цела актуелно гласање, значи не важи гласањето за гостинот и за темата, него актуелно гласање од неделата наназад за неделата нанапред и може да гласате. За едната опција е 0-1, за другата опција е 0-2. Ќе отиде таму доле на скринот, ќе видите, ќе ви објаснат како се гласа. Во секој случај, прашањето оваа недела, значи да го направам целиот вовед, за да се посветам на гостинот после комплетно, прашањето оваа недела е која програма на која политичка партија повеќе ви се допаѓа, повеќе ве привлекува, имате повеќе доверба во неа. Под 0-1 е на ВМРО-ДПМНЕ, под 0-2 може да гласате за СДСМ. Значи, таа ќе оди. Ќе може да гласа, значи на тој телефон 01 е едното, 02. Ова гласање не е само во оваа емисија, трае се до почетокот на идната емисија која ќе го објавам резултатот. Прости ми, Жан, малку морав да направам вовед. Овој интерактивен дел да ги гледачите вклучиме во сето ова. Кажи ми, може ли на почеток некои цифри? Години на работа, број на отворени срца, изработени операции. Цифри има многу и јас се наближувам на 10 години како сум во Македонија веќе. Значи за мене е на голема цифра. Над 6000 операции само на срце, плюс околу уште толку на сите други. Оние нешто и велеме помали интервенции што не ги рачунаме толку, али се исто многу значени. Така, бројки кои се импозантни за наша средина, а за да ти кажам колку е тоа многу. Многу. Може да се споредиме со Словенија. Нели она е веќе да, одам многу напред во Европа и така. Словенија има приближно жители како Македонија, значи минатата година направивме 1200 операции на срце. Овде како? Во Филип II? Да. А негде приближно исто толку прават во Словенија, во три болници. Имат, колку што овде се прави во една? Да. И имат, не знам колку, негде званично, околу 25, може би 30 кардиохирурзи. Така, значи, тоа е, ако се направи да споредбата, тоа е 60 пати повеќе, ако отприлика. Ако тако, еден прави, не знам... Па добро, ние сме званично тројца. Значи, големиот дел сепак останува и најголемиот терет е на мене. И тоа има уште двајца кои се хирурзи. Меѓутоа, кога ќе се отиде во болница, бидејќи болниот има анестезија и не знае веќе кој го оперира. Квалитетот е, предпоставувам, исто. Абсолютно, абсолютно. И гарантирано исто. Абсолютно. Тоа нормално дека, знаеш и сам порано, ако се кеаш порано. Не така порано, ме некојаш напаѓа дека... Само сум ја, а никого друг не обучавам. Да, така беше. Сега има околу 12 луѓе кои се на специализација и кои специализират од разни области, слични, нели, како на хирургија, така и на... Има тројца се во странство, кои се... Тоа се го, де факто, прави Филип II, да, како болници. Да, абсолютно, да. Значи не е тоа од вама, од тамо, не. Него Филип II праќа луѓе на специализација, на дообучување, на... Да, да. На баш така... Па види, ние сме тима од 200 луѓе, значи не сме... Не е тоа не... Не е тоа мала... И ареата вака географска покрива, доаѓаат луѓе, гледам од Косово, веќе има еден куп човек. Добро, Косово, Южна Албанија, Србија? Од Южна Србија, па и не само од Южна, и од Чатпат има и од Белград. Значи, порано, да кажем, југословенско време. Значи, ете, да, сум малку по возрастна генерација, тука, меѓу тој ти сигурно добро се сеѓа. Значи, беше, ако си нешто болен, треба да идеш на ВМА. Ако не одиш на ВМА, не си свршил работа, или ако си од срце, мора да идеш у Каменица, ако не одиш таму, си готов. Значи, тоа беше. Да. Значи, немаше, што би рекле сега некој политичка партија, нема алтернатива. Сега има алтернативи. Па види, сега званично, еве, јас ти дадов само пример во однос на Словенија, значи Белград го прерипнов. У Белград има неколку клиники, меѓутоа не би коментирал затоа што сепак тие се на друго ниво, во секој случај, бидејќи
времето на нив исто така им направи некои работи кои, нели знаеме, од порано и беа и политички поврзани, меѓутоа доста заостанаа во некои работи. И сега тоа тешко може да го фанат тој чекор што нели си го носи развојот. Така да нивната кардиохирургија која едно време беше нели да. Почеток и важеше за тоа што е во тоа време, за жал застана на тоа време. Аха. Значи тука негде меѓу време има доста работи кои се изменија и во технологијата и во. А оној дел, Жан, со твоето де факто враќање, односно доаѓање. Иако сите талентирани луѓе во Македонија, без разлика дали си кад Борис Стојанов, Милчо Манчевски, Симон Трпчевски, покојниот Тоше Проевски. Значи, дури која ќе се врата, тогаш нешто. И, не е лесно. И не, и враќањето не е лесно. Се е тоа нешто со сомнеш, ако било толку добар таму, што па сега тука се вратил, зошто таму, да кажеме, не пее, не свири клавир или не оперира, или не знам што. Постојано е тоа, знаеш, така и отвор има кој. Има еден овде систем да се залепи етикета и после ајде бори се против етикетата. Па добро, ја успеа некако да преживеам. 10 години сум тука на бојно боле и оно на првата линија. Значи, јас ги примам сите и удари, и доброто, и лошото, и се тоа на што е како веќе знак и сега можам да кажам слободно дека сепак Филип II како болница направи свој бренд и е препознатлив веќе не само во регионот, него многу на многу пошироко. Меѓутоа точно е тоа. Не враќајќи се тука знаев дека ќе имам проблеми, нели? Нормално. Почнуваш нешто ново, па љубомора вамо таму. Да, се е тоа и човечки до негде. Меѓутоа неверојатно колку многу ја енергија потрошив и трошам и најверојатно ќе трошам и натаму на многу споредни работи, на работи кои се так дури и нелогични како проблеми, нели? Меѓутоа едноставно се тука и у таа средина живееме, знаеш? Некако искрено ти кажам, малку се осеќам осамено, знаеш, немаш луѓе со кои ќе се занесуваш малку, со кои ќе фантазираш нешто, нешто ќе праеш, па макар и да не го направиш, меѓутоа да го фантазираш, да го кажуваш, да. А се уште осеќам дека можам многу да направам и многу потенцијал од себе осеќам за сега. Меѓутоа, така, имаш многу. Ние се бајле кога направивме еден мал подготвителен разговор. Всушност дојдов да земам овие DVD снимки кои сега одат, кои малко од малко опишува што се случува кај тебе во болницата. Прексуне како зборевме, ви кажеш дали можеш да дојдеш рано, ја дојам у 6 сат, може ли у 7 сат со стронг, може. Јас дојдов се бајле у 5 до 7, у 10 до 7. Почеток на работно време у 6 сат, завршио току тебе, вели си отишол дома во 8, во 20 часот на вечер. Не е некако вака илустрација на газда, собственик, нешто така, некој кој. Тоа е може би за балкански давач на плата на 200 души, така. За може би балкански менталитет, меѓутоа менталитет ќе кажам бидејќи на така е настанато последните некои десетина, може би 20 години. Некои таков однос. Меѓутоа, во нормалниот свет, тоа е нормално. Значи, да се даде пример напред. Нормално е така, шефот да е и пример за сите други. За другите. А и така е целата констелација во болницата направена да оние кои се одговорни, главни, почнувајќи од доктори, од сестри, од. Да го дадат пример за другиот персонал. Морат да бидат пример за другите. Така да тие се обично и најдобрите работници и најсовесните и така натаму. Значи, на тој принцип е поставена целата констелација и целата работа се одвива на некој начин, знаеш, тоа е доста лична работа, бидејќи работиме баш со луѓе. И не само со луѓе, него со животи на луѓе. Со луѓе не е лесно, а поготово нашата работа која
е многу сериозно. И тука, сакаш не икеш, мораш така да се понаш. И јас некојаш ми дојде, нели, се преку глава и си викам, до кога вака или... Но тоа едноставно, тоа е течение, нема друг начин. Сето друго не би било тоа што е, или Жан Митрев, или Филип Тори, или ќе биде нешто друго. Ја денес, почитувани гледачи, ова е, да кажем, една така тема поврзана многу со хуманост, со спасување животи или со помагање во животите, па некако случајно се погоди, се наместе работите и меѓу другото сега, пред првиот рекламен блок, ќе видите еден телоп. Има една преубава акција која Општина Аеродром ја презема и ќе ја оствари во недела сега, во спроти Трговски центар Бисер, е хуманитарна акција да се помогне на луѓе со хендикеп преку соодветната организација која се вика Полио и каде што може да се донира преку телефонски број 100 денара и така натаму, кој сака да помогне во сето тоа. А на таа хуманитарна акција пак, меѓу другото, ќе се вклучат и еден куп имења од забавата и од естрадата, така да и на нив може да им се јавувате, па тие ќе ви одговараат, па ќе се собира, некој може ќе се обрати, некој ќе пее, така може да биде една убав хепанинг. Требаше и јас да бидам таму. Во неделата, меѓутоа, за жал, вечер после емисија патувам, одам да снимам две емисии за оваа емисија, кои ќе бидат монтирани и емитувани во тек октомври и ноември, едната емисија во Хрватска, едната емисија во Босна. И затоа не можам да присуствам, меѓутоа ги поздравувам и посакувам успешен концерт, односно успешен хепанинг и уште еднаш ќе ве потсетам вас гледачите всушност што се случува со еден мал телоп како информација пред рекламниот блок. Еве сме сега повторно во студио. Со тоа што целта на оваа емисија ја сме објаснив футрово и на Жан дека не сакам да навлеземе сега во онија вообичаени дискусии кога е во прашање болница, здравство, верно што е фонд за здравство, па кој спрат беше од војна болница, кој не беше, до вамо ќе се одите. Мислам, не сакам да ги разговарам тие ордини, кои се сигурно многу важни. Меѓутоа, се разговарани, ја сакам да отидам малку во друг правец. Во, па кажувам, од, па е така еден психолошки, дури не ни можам точната формулација направо. Кажи ми, како се чувствуваш кога си, ето со тоа отворено срце говори, ти си практично господар на животот и на смртта во таа момент. Тој човек е несвестен до ниво да ништо не чувствува, тоа живо битие. Повеќе е на кај Свети Петар околку надолу. И сега ти си во една улога на, ајде да не кажам на Господ, ама на креатор, креираш живот. Стари луѓе се, може за уште 5 години, за уште 7 дед, некои повеќе. Како го чувствуваш ти тоа? Како е тој так? Види, за да дојдам јас до тука како што дојдов е многу минат пат. Так. И јас кога бев многу млад, кога почнав со хирургијата, сфатив дека тука нема играње. Со општата хирургија, значи од кога само што почнав, тоа беше не знам колку, 25-6 години дали имав. Едноставно го променив целиот живот, начинот, пристапот према себе, према тоа што правам, како правам. Така да многу имам работено прво на себе. Значи, на себе како човек, како тренинг. Значи, јас сами о себе си имам тренирано до таа мера да можам да... Шо да ти кажам, бев долго време и вегетаријанец и вежбав некои 300 работи у тоа време, млад и зелен, нели? Вештини, да. Па да издржувам и без јадење, и без ова, и без она. Значи, многу работи кои... Контрола да имаш над организмот. Точно, кои сега ми се, да кажам, може би од голема корис, без да јас тоа го и осекам дека е така. Значи, јас можам, еве денеска имав 6 операции и не јадев ништо, нити јадам некој кога работам. Значи, цел ден
и не осеќам никаква слабост, никаква... Значи, за да дојдеш до тамо, каде што е... што се мешаш баш буквално у судбината, бидејќи у целата хирургија вкупно имаме многу гранки, меѓутоа многу малку са оние кај што баш директно, како што викаш, се тука негде многу близко смртта и живот. И сега можеш да мислиш, кај мене нема операција со која можеш да се релаксираш, така да кажеш. Сите се решаваш. Сите се животно опасно. Да, значи нема фудбал па шанса па ќе промашам две, ќе погодам три. Нема секоја мора. Некоја операција со која можеш да се малку да така ослободиш, да кажам. Така да таа тензија секогаш присутна и тука едноставно не можеш да се отпуштиш оти и минимално одстапување е може да биде, нели? Кобно дори за пациент. Од друга страна, тоа е она личното, нели? Тоа е она јас. Меѓутоа, од друга страна има уште една друга работа која може би малку човек ја гледа на, да речем, на прв поглед. Меѓутоа е исто толку значење, тоа е и целокупниот ланец на тој процес на работа. Значи, до подготовка, до ова, потоа до сите луѓе што се таму вработени, значи сите треба да се и те како добро истренирани за да целиот тај процес функционира така како што треба. И тука е исто една огромна мака. Значи сите тие луѓе да се канализират у тој смер, да практично да размислуваат исто, да пристапуваат исто према тимски да се работи, да? Баш тимски мора да се работи. Меѓутоа, можеш да замислиш колку луѓе и колку разни профили треба да има, за да сите се укомпонират у таа една цел. Значи, таа една операција која се прави, за да дојде до операцијата, веќе се вмешани многу-многу луѓе, а и после тоа се и како вмешани многу луѓе. Значи, додека ние разговараме, таму кај нас е сега процес, кој тие се пациенти се будат, се дава терапија, примат лекови, ден и ноќе. Значи, 24 сата, независно дали е празник, нема дали е... Нема празник, понеделник нема, така, сабота ненала, нема да. Нова година, нема ништо. И сега, на сите тие нивоа, у секој момент треба да функционира тоа како... Една карика да не чини. Ако една карика не чини, никој не вика... Анестезиологот е крив, нели? Да. Доктор Митрев, нели? Он е на чело, он е на тапет. И тука тај процес и таа тежина, јас континуирано ја осеќам и тој притисок и се пренесува и на вработените и на другите, значи мора да се следи тој пат, значи мора да се биде. Да, меѓутоа Жан, еве сега дека малку и читам пораки. Не можев да одам 50 метри од како ме оперира, одам со километри. Мајка Тереза е светица светска, Жан Митрев е македонски светец, така да се позитивен, за ти не можеш да ги видиш. Ја малку ги следам. Кажи ми, меѓутоа, сепак тој момент да мора секоја операција, ти во секоја операција го спасува живот. Ти значи, ако не е успешно, тогаш е неуспешно, нема пола пат. Да. Нема малко е успешно. Да. Нема малко е успешно на ништо. Та били е или не? Па да, тука... Тоа е страшен притисок. Мислам, тоа, кажа ми, е спортисти, ова, од секој да погоди тројка или од секој пенал гол да погоди. Тоа нема. Тоа, а не се работи за нешто што е бенигно во однос на ова, каде што живот е во прашање на човек. Да. Види, значи, јас не кем да биде фалва, меѓутоа, може би као човек сум и така скроен. Сега никој не може да каже, јас сум секогаш сум го тражил и сум одел по најтешкиот пат, да речам. Не сум тражил олеснување за мене, кога сум бил, нели, у други ситуации. И до ден денеска го терам истиот тај начин. И у таа работа сум перфекционист. Значи, не можам да се задоволам со нешто осредно или полу или надве и така. И тоа континуирано
тај континуиран притисок, што викаш, е и голем импулс за да се усовршуваш. Мотив, да. Мотив, бидејќи статистички гледано, јас во овој момент без никакви фалби или претензии, можам да се споредам со најдобрите болници у светот. Значи, статистички гледано. Статистички тоа е по број на операции и по број на успешност или смртност, ако закаш. Значи, лани направивме најголем број операции и имавме најниска стапка на смртност, негде нешто повеќе од 1%. Тоа значи од, рече, 1200 операции, 12 луѓе. Так. Меѓутоа не успеале да. Меѓутоа 1180, 1190 и 188 го продолжили живот. Тоа да. Меѓутоа за мене тој 1% е еден пациент кој е за него 100%. Да, за него 100%. Знаеш, и тука твојот 1% за него е 100%, така е. И тука е тоа, и сега од една страна, нели, статистички ако гледаме, јас можам да видам многу среќен со сето тоа и да речам вау, јас сум супер и не знам што. Бидејќи еден Кливленд, која е една од најдобрите болници во светот, и во Америка веќе 3 години поред се прогласува за најдобра болница кардиохирушка, има 1,6% смртност. Значи јас во овој момент можам и текако да... Со нив да се тркаш и да си подобар. Меѓутоа, сепак, пак ќе речам која е консталација и на личност, и на како човек. Јас се борам со тие 1%, 1,2%, значи... Овие 99 се освоени. Да, и то се сведе на уште по-малку. Значи, по-мал процент. Меѓутоа, па од друга страна, сега ти не си доктор, меѓутоа можеш да замислиш, нема шема, нема конфекција, нема нешто што... Секоја операција е различна. Секој човек е различен. Секој човек е различен. Значи, секој човек што дојде, си носи своја миле, своја слика, своја сите своји ризични фактори. Кои се... Добри и лоши страни, се. Различна географија внатрима. Да, баш така, баш различна географија. И си носи и своја судбина на некој начин. Значи, има и дури и своја психологија. Значи, позадина му умрела жената, не сака да живее веќе... Аха, психолошки дел има, да. Да, па неговото опоравање од операцијата, сосем друго, нели? Пуштите значи, ме си одам кај неја, ваму, таму. Така, значи, има многу фактори кои се... кои влијаат сите, едни со други поврзани. И сме, како да ти кажам, ние сме баш прави специјалци на некој начин у таа работа, што... Треба да си барем еден чекор пред, а не еден чекор по. Назад, да. Бидејќи тоа како една, па како една видео игра можеш да си ја предпоставиш, у која не знаеш од која страна што ќе ти се за некој да ти пука, ти се да е така. Ба, и ти треба одма да реагираш, нели? Значи така некако ако сликови да можеш. Кажи ми овој дел, Жан, сега тоа човекот го отварате, тоа се органите без малку ги вадите на послужавник, мисто малку можувака, морбидно, смешно ќе го кажам, тој орган треба да живее или тука е внатре, ама па тоа поврзан со цевки. Тоа личи толку комплицирано, тоа личи толку неможно. Науката е страшна работа. Значи, додека у сите други работи имаме нели некој дел каде е емпирија, меѓутоа тука у медицината има направено последните 50 години најголем, значи напредок баш у таа кардиохирургија, на кардиоваскуларната. Кај што се буквално сите најнови иновации, технологии, техники буквално се применува тука. Бидејќи таа гранка е најмлада, таа почна да се развива пред 40 на години, а својот бум практично го доживува пред 20 години, и целокупната индустрија на сите тие технологии медицински буквално е во сите тие делови присутни. Така да
Точно е тоа. Значи, јас, кога си правевме или мовет нешто, од сабајле почнам, во 7:30 веќе првото срце стоја мирно, така? Значи, ние го зауставуваме. Срцето го зауставуваме, буквално. Значи, оно престане. Оно престане да работе. Не работи. Значи, колку долго? Има технологија, има разни раствори, медикаменти и така. Кој го онесвестува? Од друга страна... Не го умртво, го онесвестува, е? Па, да, ние го викаме кардиоплегија. Значи, срцето е плегично, не работи. Застанува, да. Мора да застане, бидејќи мора да се отвори шуплините внатре, да се, нели... А, потоа, целокупната циркулација на во тоа време, значи, еден саат, некојаш до два саата на... Течности, ова, она, крвови... Значи, се минува преку апарати. Машина, преку апарати, преку црева, преку оксигенатори, значи, комплетно, целата, сите функции во тој период се мониторират на машини. Значи, дишење, нема дишење, значи, и дишењето е комплетно исклучено, срцето е комплетно исклучено, нема циркулација, мозокот е исклучен, значи, буквално имаме една... Како и аутото како да пилчот и да застане. Па да, и ремонт има... сега се прави. Буквално човекот е во тој период, значи, комплетно исклучен од него. Без ако е мртов. Така некако, да. Клинички може да го кажеш. Дека е мртов, да. Срцето не работи, има линии. Не чувствува ништо. Нема ЕКГ, нема никакви... Значи нема болки, нема... И сега тој тим, ти на чело, и овам... Да не речи Франкенштајнски, меѓутоа, тоа тој мртов организам кој се репарира, ремонтира, сега одвеќе па го враќаш назад. Почнува да, да срцето работи, почнува течностите, течат нормално, почнува мозокот, почнува да диши. Да, да, па види, прво ги ставаме тие црева, нешто си гледаше на овие снимки. Значи, прво постапката е да се испразни срцето, значи срцето се празни од крвта, потоа се стават уште други, така, како што велиш, црева, кои додатно од другите шуплини ги празнат. Потоа се поставува клема, значи се затвара комплетно циркулацијата и се пушта таа течност која го запира, буквално да не мрда. Да не мрда. И, пак ќе речам, целокупната крв мора да се разводни, мора да се... додат доста течности за да се сето тоа одржи таа перфузија на другите органи и во тој период, значи, едно е проблемот со срцето, како срце, како орган, како... Меѓутоа, ние го велиме тоа кардиоваскуларен систем. Тоа е најголемиот орган во организмот и најважниот. Значи, срцето е поврзано со сите крвни садови во организмот. Комплетно, да, со се. И ако можеш да ги изолираш сите крвни садови во организмот, тоа е огромен орган. Практично, секој орган е составен од крвни садови. Секој дел од телото е составен од крвни садови, од артерии и од вени, кои го континуирано исхрнуваат. И било каков прекин, значи во било која друга хирургија, вие имате време да работите, да размислувате, па дури и да разговарате. Значи, имате време да се размислите, па ако сакаш можеш да отидеш и да разгледаш некоја книга, да видиш, чекај, вака ли беше или така ли беше, нели? У другите области, например, шо и да, абдомен, да, коски школ, и така натаму. Значи, имаш, не си толку... Под напад. Овде си ограничен и временски. Значи, срцето ти го смириш, оно е мирно, треба да направиш операцијата, некогаш треба 2-3 операции одеднаш да се направи. Не го докторем, да, не го знам. Добро, и кажи ми, извини се. Сето тоа, не, сега ти кажам дека покрај тоа што нели се работи на срцето, се работи и под временски притисок. Значи, не можеш неограничено тоа да го правиш. Значи, да, мораш во што по-кратко време, што по-брзо да го направиш. Оти секоја минута практично е оштетување додатно, не само на срцето, него и на целиот организам. Да, да, да. И потоа
Едно е што сме направиле со срцето и сме го, нели, оперирали и сето тоа, а друго е што сме на некој начин, колку и да е врвна таа технологија, тој организам се наоѓа во еден комплетно друг свет, значи во еден голем стрес, бидејќи се најде одеднаш во комплетно нефизиолошки ненормална состојба за организмот. Значи, ненормалната состојба ја диктира и самата таа екстракорпорална циркулација, бидејќи ние континуирано пулсираме, имаме систолен притисок и диастола, значи имаме еден движење во нашите крвни садови. И кога поминуваме на таа машина, таа е, не може тоа да го прави. Таа е на линеарен проток. И тој линеарен проток го одржува еден среден притисок. И за време на операцијата пациентот има негде, просечно негде околу 40 до 50 притисок, линеарен. И значи, горе, нема, доле, но ово, нема пулсација. Се едно исто, да. И тогаш мора да се дават некои лекови кои овозможуваат таа циркулација да биде отворена, да можат органите добро да примат крв, бидејќи се наоѓат под многу низок притисок. Ако имате 40 притисок нормално вака, да, се онесвестуваш. Се онесвестуваш не само, него не можеш да живееш на тај начин. Така да, се е многу специфична и многу бара доста работи кои се... Кога веќе те прашувам за како ти се чувствуваш, или екипата, или која веќе работи со таков, ти посакувам уште поголем да е процентот на успешност, нормално, ако може да е 100%. Тоа ми е целта, али... Да, добро, сега тоа е веројатно неможно, меѓутоа ти посакувам. Кажи ми како се чувствува пациентот. Тој у моментот кога му се одзема функциите, като то ништа нема веќе кај него. Има ли некој, има у некој религији велат реактивен ум, па тој ум памти нешто, некој мал мозок, не знам што? Биде, има многу, у таа медицина има многу работи кои се за, да речам, обичните луѓе, баш чудо, нели? Меѓутоа, има медикаменти кои ние ги даваме и кои пациентот после операцијата вика, нели, разбуден, екстубиран, интензивна и вика, ајде докторе, кога ќе ме оперираш? Да. А он ја веќе опериран. Значи, ретроградно не се сеќава ништо што му се случувало. И тоа е многу, многу добра особина, за бидејќи баш оној главниот стрес која секој кој би се замислил како тоа изгледа, нели? Баш она што ти викаш да легнеш, па светлото од озгоре и нели. Значи, може да замислиш што значи тоа за секој човек. Да. За секој нормален човек е тоа страшен стрес. И тоа е само тој факт да тие луѓе едноставно малте не се сеќаваат или се сеќаваат така... Провизорно. Да, значи, али на тој дел, баш оне за нив кој е најстресен, ние го избегнуваме со лекови. Значи, тие не се сеќаваат. Покрај тоа што од самиот прием сме така организирани да има и двајца психолози, да, и целиот прием. Јас сум го така концепирал да малку болници у свето има кои се така према луѓето ориентирани прво како луѓе. Значи, како особи, да. Како човек. И покрај тоа што целата работа мора да функционира многу, да кажам, дефинирано и многу шематски од една страна, бидејќи мора да се спазуваат малтене 100% одредени постапки. Значи, не може никој од персоналот да нешто работи со пациент било што. Или на него што му текне, или он што му... Него точно што треба. Него точно мора да се знае по која постапка за кој пациент што треба да се направи. И покрето пациентите сме посветени на тоа да добијат осеќе дека буквално за секој се работи она што е за него најдобро. Така да, многу е сложен процесот кој
кој некојаш и јас си викам како целото тоа успеав некој да го ставам. Кога човек разговара за болест на срце и така натаму, особено по така возрастна генерација, асоцира на едно докторско име, а тоа е доктор Дебејки, нели, тој јужноафриканец или кој го направи првата трансплантација на срце и така натаму на времето. И сега тоа тога се минати многу години. Дебејки не беше првиот кој направи трансплантација, беше Бернард, али Дебејки е еден од пионерите на... А, да. Или може би има повака атрактивно име. Да, да, добро, он е еден од пионерите. Не, тоа беше, не е асоциација, а Дебејки. Така, добро, бебе, ти благодарам што ме поправи. Но, кажи ми, сега, од тоа време до сега, на кое ниво е разлика? Тоа е небо и земја, веројатно, од тоа до сега. Да, голема, голема разлика. Јас имав чест и задоволство... Додека беше Дебејки жив да се запознавам со него. И еден од татковците на трансплантацијата беше Шанвој, каде што во Стенфорд бев поканет, па тамо држев едно предавање и он присуствуваше на моето предавање. И после три месеца почина, имаше 90 и неколку години. А Дебејки почина со 98 години. Значи, и покрај тоа што... Кажи ми, сега се уште се прават трансплантација на срце или постои полесен на момент? Да. Можеш види, да нап... Зошто, зошто му го вади срцето, му става друго срце, а не му го ремонтира ова? Мислам... Види, у секоја, да кажем, работа има и некој тренд. Трансплантацијата се појави како еден тренд во, во раните тие тогаш, нели, 63-та која година беше, која се направи првата трансплантација. Меѓутоа, нели, првата трансплантација беше успешна тогаш, меѓутоа за само неколку месеци пациентот почина. Почина. Да. И се потоа се пронаоѓаа нови лекови за имуносупресија, значи за, за тој одговор, реакцијата на телото према органот и отфрлањето на органот да биде помало и така натаму. Така да имаше еден тренд на трансплантација како посебна метода. Меѓутоа сега актуелно во светот трансплантацијата е веќе само за екстремно нарушени ситуации. Так, нарушени ситуации. Меѓутоа веќе има доста така начин асист девајси, пумпи кои може да го привремено заменат срцето, потоа самите техники на оперирање кај многу луѓе кои беа за индикација за операција се се подобрија така да се прават некои други операции кои го неговото срце на некој начин поправаат. Поправаат и на тај начин, бидејќи самата трансплантација е нешто што за организмот е од една болест во друга. Значи, не е решавање на проблемо. И тие ако и добро поминат со операцијата, потоа страдат во главном од инфекции, затоа што нивниот имунитет е доста намален. Така да сето тоа веќе спласна. Таа еуфорија што беше пред 10 на 15 години, сега сегде во свето во надолен пат. Да. Друго е проблемот и со донори, бидејќи етички и не знам... Да, треба да го чекаш некој, па имам сообраќаја, не сеѓа по има по доста, па доста... фамилијата прашува е ламо таму. Да, има доста работи. Не е бубрек. Имаш еден, дај друг. Да, со бубрезите тоа се етаблира некако и дури во некои сиромашни земји стана и бизнес. Бизнес. Да. И да со срцето остана некако како редка работа. Добро, да направиме една мала пауза сега, да се пресвичуваме во канал 5, кај што ќе емитуваат малку реклами и потоа ќе повторно се вратиме тука. Повторно сме во студио, си изначитав преубави пораки што ги пративте за доктор Жан Митрев, за неговата клиника и целиот персонал тамо кој спасува животи, и тоа и илјадници, тоа не е, тоа е една божја мисија, не може да е, да е ништо друго. Вие можете да продолжите доку сака да нормално да напишете уште некоја порака, тоа е ваш избор, или евентуално да одите на истиот телефон и да гласате на оној
она гласање кое го поставам од сега до идната емисија, тоа е која програма на политичка партија ви се допаѓа повеќе, на ВМРО до помене, по еден или на СДСМ по два, и тоа можете не само сега, дори и да не се оптератувате, оваа емисија е надвор темата, надвор од политика, можете во текот на неделата, по идната емисија, ќе видиме кој е што е. Во студиото ми е уште еднаш велам доктор Жан Митрев, мој пријател, инако по потекло од Штип, имам многу пријатели. Те Славе Оаза, те Мјалчо Дургутов, те Тонка, тој карши автобуската што живе. Па сега бев завчера некој у телевизија таму Ирис во вторникот вечер, така ме покани. У недела одеш? У недела треба да одеш. Почнува дено на Пастрмалиите. Ето виш, а јас значи пет дена порано отидов на Пастрмалија, мал одмор, тоа не можам да ја пропуштам Пастрмалијата и така. Да те прашам нешто. Сега, во овие светски рамки си изнесло, ти си доктор. Ели, прво си морал да заврши медицина, па после дојдеш да специализираш вамо тоа. Тоа е вака едно твоја вака, малку да подискутираме околу медицината. Многу почна да се појавуваат овие. Свински грип, птичи грип, ваков грип, онаков грип. Ти од тој грип ќе умрат 100 души. Има податоци некој читам, дека да кажеме, и илјадници души во Америка умираат на годишно ниво од алергија од пинат батер, од путер, од кикирики. Или од загрсување од кикирика умираат повеќе. Веќе за сообраќање, не се че тоа и да не збориме. И сега, од каде таа пандемија, не знам што, како гледаш ти се, туку ти излезе од некаде, болни, имало грипа, грип секогаш имало, не знам сега. Може се вака малку пре критичен, ама. Тоа ли е болеста од која треба се плаши човештвото? Не, апсолутно, тука имаш право и има и на Запад се многу зборе, а скоро се вратив од Германија, има доста и јавно веќе големи критики. Критики, да, да. Види, индустријата, она која е фармацевската индустрија у Америка и во светот, во Европа, е многу мокна. Значи, тие веќе се предпоставува, значи не е тоа само моје мислење, так, дека едноставно си прават бизнес. Едноставно бизнес на поле со стравот. Поле со стравот за толку милиони вакцини, толку милиони. Па замисли само, Германија треба и веќе купи за 1 милијарда евра вакцини за овој грипот. 1 милијарда евра, значи. Е, добро се, колку луѓе у Германија умре од грипот до сега? Ни еден, не еден, два, три, пет? Па, шо знам, званично нема никој умрено. У барем, Германија, да. Али те наводно го изолира и така натам. А од срцеви болести? Па, од срцеви болни, да. Која е разликата меѓу тоа? Толкави инвестиции, 1 милијарда да се даве во, за измислена болест или вештачки направена болест. Може да е и направена, може да има болест, само не да е лабораторијски направена. Може, има и такви теории, да. Да е направено у Мексико, те вамо, те у Кина, те у Америка, без разлика. Ама за сите други болести, има и други болести, не само кардиоваскуларни, кои луѓето умираат, може да ни удари и вакви, такви умираат. Така е, како, да. Како стока ни светот. Па види, кардиоваскуларните се на број еден по смртно. По смртно, значи, пред сите други, значи, колку умират од кардиоваскуларни, од срце, мозочни удари или некои гангрени и такви работи. Значи, колку умират од кардиоваскуларни, толку во светот умират од сите други. И заедно. Заедно. И трауми, и ракови, и сите други болести. Овие внатрешни органи, јетри, метри, да. Значи, е тоа огромна бројка. И таа бројка е огромна и за кај нас. Значи, ние сме една популација европска кај што е потпуно исти, бројките се исти. Значи, ако во Германија на милион жители има 5000 инфаркти, тие ги има може би повеќе кај нас. Меѓутоа, како завршуваат? Во Германија има нели, многу повеќе инфраструктурни решенија, многу повеќе кардиологии, многу повеќе кардиохирургии, многу повеќе... Побрза. Амбулантна кола, побрзо, побрзо. Така да, тие луѓе, ако треба да умрат тие 5000,
кои би умреле, би останале барем 4000. Сега, како е кај нас, можеш да замислиш, нели? Оти, пред се диагностиката е нешто што е на многу, многу ниско ниво. И тука е додатно оно што ние се среќаваме од самиот почеток, кај што гледаме буквално раритети од пациенти. Значи, нешто што во Германија не постои веќе. Или затоа, многу редко може го најде. Многу редко. Значи, не постои затоа што он ќе дојде до првиот кардиолог, он ќе му рече, аха, мораш да направиш катетеризација. Чим направи катетеризација, ќе му рече тој кардиолог, сега или си за стентирање и ќе го стентират или ќе му прават нешто. Зборам за она најчесто. Или ќе го пратат на операција. Значи, нема да му рече ни еден кардиолог у Германија во овој момент на некој болен од срце, сега чекај, ќе ти давам лекови, па ќе видиме. Или дојди по 3 месеца. И дојди после 3 месеца или после 6 месеца. И ќе му напише озгоре хигиено-диететски режим. Не постои тоа такво нешто. Значи, кај нас на сите нивоа постојат тие работи. Значи, има и илјадници болни пациенти у овој момент у Македонија. Илјадници. Од кардиоваскуларниот систем, кои се лекуваат многу скапо. Што значи тоа? Значи, тие пациенти кои се сега во една, да речам, релативно стабилна состојба, имат болки, нешто гушат се, вака, така, меѓутоа уште терат. И сега тие добиват лекови, добиват, нели, сите овие работи што треба. Вакви, такви, апчиња, одат по доктори, тедоскопија на ова, те врати се тоа. И сега, тоа трае со години, додека болеста си прогредира, и која веќе дојдат, или добиват некој мозочен удар, па станат тешки, ако преживеат нормално, тогаш станат тешки инвалиди, и тежок терет за цела фамилија, или добиват мозочен удар, срцев удар, па ако го преживе, тогаш е веќе тешко болен пациент, кој веќе уште повеќе оптеретува и лекови, и чуда, нели, фондови и така натаму. И ако тоа го соберите на голема бројка и на многу луѓе, кои моментално у Македонија по некоја званична статистика има околу 60.000 пациенти кои се болни од срце. 60.000. Значи, ако нивната дневна терапија кошта само 5 евра, можеш да замислиш дневно колку они трошат. Ако збореме за нели некои трошкови и така натаму. Значи, една популација на тоа е еден голем град на болни луѓе. Сите болни. И сега тие луѓе, додека како оде нивниот пат. Значи, тука е додека они некако се влечкат со болеста, значи не се диагностицират и не се решават, него се пролонгират. За тоа време доаѓат и други нови. Значи, процесот е континуиран. Мобилизација на болните. Така, е континуиран и оние кои дојдат за операција веќе се. Јас кога ги кажувам бројките со некои мои колеги од Германија, тие дури не може да веруват, ние имаме над 70% диабетичари, кои са диабетичарите како коронана, со коронана болест, веќе во еден многу повисок ризик на пациенти. 70%. Значи, имаме пациенти кои дојдат со нерегулиран диабет. Значи, пациенти кои имале покачен шеќер, меѓутоа докторот му викал, добро, да не е толку страшно. Не е голем. Со диета, со ова, со апчиња. А тој има нерегулиран диабет, онај најлошиот. Тој со средно покачена гликемија, каде што е баш најтоксичен за организм. И многу состојби кои, така, за сега, барем мојот впечаток е дека не се пристапува доволно сериозно. Мислам, тоа е јасно. Е заклучок дека поразвиените земји, луѓето кои можат, сега па таму има проблем, да кажем, во Америка немаат сите социјална и здравствена заштита. Америка е друга, ама Европа е нешто сосем. Меѓутоа, луѓето што можат или поголемиот дел, ето, така има Германија, Франција, Шведска, да не говориме, се грижат за своето здравје
И прво со помош на својата култура, со културата на општеството, да одат еднаш годишно или еднаш на 6 месеци на комплетна така, испитување, крв, едно, друго, тоа е тоа се што треба. И како се детектира нешто што е посетно на почетокот, може многу полесно да се отстрани. Овде, како и нас, нормално се чека некој крајен, не дај Боже, многу лош исход. Но па по правило тоа стално се вика, знаеш што ова ние, што знам, немам пари за лекар, скапо е, не можам да го издржам тоа. Јас зборувам за Европа, Америка, јас сум бил во Америка повеќе пати, меѓутоа не е тоа земјата кај што јас се гледам како човек. Тамо владеат некои други принципи и не би сакал да се... Ние споредуваме со Америка. Меѓутоа, ние треба и мора да се споредуваме со Европа. Ние сме тука. Во Европа. И во Европа и ќе бидеме, независно какви се сега. Географски сме тука, сакаме. Политики. Да, тука сме. Да, тука е тоа. Тоа е тоа. Меѓутоа, Европа, како да ти кажам, луѓето имат изградено култ према своето здравје. Значи, јас тоа што некојаш така на... кај некои луѓе дури ме и така чуди и малку иритира, е што не си го ценат ни своето здравје. Собственото здравје. Значи, ако то нашиот живот што го имаме, нели е тој, тој ни е даден и тоа е тоа. И сега, ако не обрнете внимание, ако не се информираш, ако не се едуцираш за собственото здравје, е твој голем проблем. И тука кај нас се, луѓето се некако препуштени сами на себе, тоа што ќе ги каже некој доктор и толку. И јас и од таа страна ние правиме доста работи, не знам колку си... Да се промовира целата. Да, си издаваме веќе два вестника, еден илустративен и еден, значи, така, стручно... популарни и да бидат достапни. Вршиме доста тие едукации, предавања. И тоа чудно е, малку и однос на докторите, знаеш, и тие се... На колегите. Колегите и оние кои работат она, баш со пациенти на првата линија, обшта медицина. Пракса, обшта медицина. Некако како... Сега да не ми земат за зло, ама некако како да не се во апдейтирани, знаеш, како да се стар програм. Како да, меѓутоа ги гледат тие пациенти, ама никако да преземат она што треба за нив. Него тоа го некако одвлечуваат, не знам по која е логика, дали од незнаење или од некоја друга работа, меѓутоа факти и тоа, дека пациентите не се упатуваат или не и се решава нивниот проблем, него ано што викаш, дојди за 3 месеца, дојди за 3 месеца, дојди за... Ја имам во фамилијата 15... таков проблем, знаеш, сега земе овакви опчиња, ово, оно, и дојди за 3 месеца, за 3 месеца. Мајка ми немаше да биде жива. Да, чекавме 3 месеца. Мислам, тоа, то луѓе се во години и така натаму со сите грешки што таа жена или ние, како фамилија сме направиле да не порано инсистираме на прегледи така натаму, меѓутоа ако се чекаше, тоа е готово. И тоа не е. Тоа е секојдневно за сите. И всушност доаѓа на ремонт кај вас многу поштетен мотор од кој што од што би требало да дојде. Така го разбирам, нели? Па углавно ме така, нели? Многу подоцнежна фаза. Да. И тоа тогаш е многу потешка целата. Па и целиот организам пати, значи не е само ние не збориме за болест како изолиран орган. Значи, чиме срцето болно, целиот организам е болен. Ако срцето не функционира доволно, автоматски, јас ги познавам пациентите од врата. Mm-hmm. Дали е кардијално болен и колку е тешко болен? Одма. Боја, вамо, по тамо. Боја, по тен, по... Поднесување. Така, по омјас, викат Штипјани, по... Самата, по самата, по самиот израз на лицето, по... Так, значи, толку многу такви пациенти сум поминал, така да е
целиот организам засегнат и тука е, тука са главните проблеми кои не смеат да се дозволат, ама тоа е тоа. Сега во овој момент Џан ние разговараме повеќе од еден час, не знам дали се сосим 6-5 минути скоро. Брзо, да, брзо мине, да. Да, да, брзо мине. И минатата емисија ми кажа, и многу брзо пое, таа 17 минути емисија. Морам да избегам малку од темата сега, ако се согласил, не се согласил, тоа ти е. Кажи ми зашто Филип II? Па јас го имам кажано, и то прво јас кога кога бев во Германија си така, доста читав работи кои беа непознати за мене и беа ново откритие. И така, дојдов до моето само осознавање, знаеш, тоа е... На твојот идентитет. На мојот идентитет. И тоа е моје само осознавање, ми даде некоја сила да можам да правам некои работи кои може би, ако не сум се само осознал, ќе сум подклекнал или ќе сум рекол не бива, знаеш. А јас сум си викал и која ми е било и најтешко, и ден денеска си викам, која ми е некојаш стварно да речеш па нели? Налет. Е, тогај ми се јави оно нели, видение или како сакаш да кажи. И вика, терај напред, тоа е тоа, нели? Така да, позадината на тоа е еден, за мене, едно откритие на една личност која е импозантна, која е тотално не афирмирана у новото време, која е била комплетно заборавена. Јас сигурно, сега не знам, пред 10 години дали уопште... Некој е споменувал, да. Некој е споменувал дали за Филип II. Они так, мислеја... Не збориме дека... за Јосиф Броз, за Филип II. Така, да, е, баш така. Да, да. И јас кога го поставив така името, мислеја дека тоа е името на мојот син или такви работи нешто. Така ми и прашуваа луѓето у главата. Оттаде сега ова. Да, нема појма дека... Е, сега... За моја, да речам, големо задоволство има многу големи објекти, импозантни објекти кои веќе го носат истото, да. Истото име и така се осеќам многу фино у себе. И значи за еден... кажаме на анекдота за анекдота. Така испадна. Еден новинар ме прашуваше едно време кога имаше еден период кога бев страшно по удиран од сите страни. Удиран од сите страни по Кучевика. Да, по сите медиуми, не по телевизија, не по весници, не, како да сум најголемиот кривец во оваа држава. И еден новинар ми вика: "Добро е, докторе, како издржуваш? Како издржуваш вака во сема терапија, да?" И вика: "Слушај да ти кажам, многу ми е кеф." Зашо бе кеф? Вика, многу ми е кеф, оти нон-стоп зборат Филип II, Филип II. Не е битно што зборат, важно името го кажува. Да влезе, така да, сега да ти кажам, голема работа. Значи ти според еден добар дел од, не е добар дел, еден одреден дел, не е добар, крешка збор, мал дел. Меѓутоа, многу добро експонирани, може би тоа е прав збор. Колумнисти, политичари, стручњаци, не знам какви специјалисти и така натаму, ти си, значи, букефалист, како и јас, значи, или си за антиквизација, или си, не знам што, да, не признаваш дека си дојден со цевче преку Дунав, со гунче под Словените и така натаму, види, гледаш малку по-далеко во историја. Јас, знаеш што ќе ти кажам, кога нешто го размислуваш. И ако е тоа што го осеќаш вистинско, ти се јават мравки по телото и по грбот, нели? Ако го тоа осетиш, тогај никој не може ни една теорија друга да ти каже дека е растори, да, да. Вака или така. Значи, не може да ти наметне. Тоа го или осеќаш или го или не го имаш, или го немаш. Или го имаш или го немаш. Значи сакаш да кажеш некои луѓе или го имаат или го немаат. Тука нема лек.
тие некои луѓе може би се дошле од кај не знам од каде, не знам. Приваре, да. Не знам ја, меѓутоа јас така се осеќам и така го правам. За таа болест има лек, веројатно нема операција по отвори из мене, нема, не. Не, види. Може во мозок. Знаеш, за секоја работа има сознание. Аха. Е, сега секој се наоѓа у некоја фаза на сознание. Некој може би ќе одоживее, некој може би нема. Ага. Меѓутоа може би ќе одржуе следната генерација, неговиот син, неговата така натаму. Значи, ако јас тоа сум го доживел, фала му на Бога, имамо тоа свој поглед на свет и добро ми е у душата, знаеш. Е сега некој ако тоа го нема, се измачува. Да. И јас додека не дојдов до некој сознание, и јас многу се мачев. И многу бев растрагнат натаму наму, нели? Самиот со себе. Така да... Да те прашам лично, фамилија, каква имаш деца? Имам, да. Колку? Три деца имам. Да? Стари, млади? Значи, ти си за еден стан од Никола Груевски плюс една со... Колка ви се? Па, најголемиот е 14 години. Добро. А најмалиот е 3 години. Фино. Дали со радост би се прошетал околу... Најавениот дека ќе биде поставен новиот споменик на Александар Македонски во центарот на градот. Да, па јас имам имам ги видено некои од тие. Да? И мој личен фаворит беше еден друг од тие од кои се беа од пријавиле, Кипович. Да. Меѓутоа штета него избраа него. Добро. Али не е битно, тоа беше мој вкус. Но, зборам за али баш со нетрапение чекам да видам како ќе изгледа. Ти благодарам што дојде во мојата емисија. Ти благодарам што спасуваш толку многу животи заедно со твојата екипа. И ти благодарам што си истомисленик со мене на овој последен дел од 7-8 минутен историски дел од емисија. Мислам со историска проблематика. Што таква еден брилјантен ум и специјалист како што си ти, апсолутно е посветен и на својата држава, народ, нација, име, традиција, култура и која дури ја истражува, има наоѓа и слободно време да истражува. Многу ти благодарам за се тоа. Благодарам и на тебе, беше ми многу пријатно и покажа и самото време дека многу брзо помина. Да. Така да обично еден саат е голем период. Сега значи недела не сум тука, ти дека Штип, некај... Да, у недела сум во Штип, тоа е мало. А ова што ви кажа дека... Да кажеме, Радовишани викаат имаме подобар Сомон од вас, Кратовчани имале подобра, не знам... Точно, ваше, тоа е. Велешани дека биле нивните поарни овие... Ја викам, ние ако сме толку мали, исто функционираме како сме голема империја. Аха. Оти, секој за себе е голема држава, нели? Да. Така да... Значи, Пастрмарија, да секој си... секој Кратово не смеш да им кажеш дека има... О, не, ние, вамо, нашата Пастрмарија. Да, да. Али добро, тие разлики се добри да... Да. Борбата е добра. Борба секој за да си негува својот дел и така да има разлика. Ти благодарам уште една што дојде во мојата емисија и ти посакувам многу успех во кариерата, здравје во животот и многу здравје за целата твоја фамилија. Фала и на те. Почитувани гледачи, тоа беше вечерашнава емисија. Вие до следната, каде што исто така ќе имам интересен гостен, исто така еден репрезент на Македонија, македонец. Нема да ви откривам сега за што се работи, може ќе прочитате во некој од најавите на мојот форум milenko.com.mk. А доколку сте расположени на она гласање која програма повеќе ви се допаѓа на ВМРО ДПМНЕ или на СДСМ, повелете гласете во текот на неделата, едната емисија на почетокот ќе го соопштам и официјалниот резултат. До тогаш, пријатно и со здрави и гледајте ги програмите на Канал 5 телевизија.